Средното стручно училиште Коле Неделковски наскоро ќе стане енергетски ефикасно. Веќе се работи на новата фасада на училишната зграда. Според процените, реконструктивните зафати ќе завршат кон крајот на месец март. Па 31 март треба да официјално да видиме новата фасада, односно новата боја на фасадата на ова наше средно училиште, кое е училиште од регионален карактер. Значи, не добро сакаме велешни да кажеме да, ово училиште е велешко, меѓутоа, бидејќи тука учат ученици од неколку општини, значи, токму и на тој основ успеавме да го десуваме проектот да биде добиен, да се реализира. Значи, 31 март е официјално завршување на работите, а како што одат работите и доколку дозволата, ќе дозволата, очигледно временските услови, може да очекуваме да биде и порано. Меѓутоа ќе се држиме ние за процедурата како што е. Од училиштето велат дека реализацијата на проектот е од исклучително значење. Преци учениците ќе имаат многу подобри услови за следење на наставата. Новата фасада ќе придонесе и за намалување на потрошувачката на електрична енергија, што ќе допринесе за поголеми заштеди на училиштето. Наш носител се учениците, нели, основата за која што работиме. Во секој случај, енергетски ефикасна фасада значи подобри услови, потопло во просториите, подобри услови за учениците, заштеда на енергија, како на електрична, така и на енергетска нафта и слично, значи повеќе видови енергија има, нели? Бенефитот секако е и во тоа што би требало да средствата потрошени за енергија се намалат, не дека тие средства сега не знам каде ќе останат, него ќе се пренасочат во други насоки, во сепак во интерес на учениците. Проектот за поставување на нова термофасада на училиштето го реализира Центарот за развој на Вардарскиот Плански регион. Раководителот на центарот вели дека овој проект е еден од низата кои се реализираат во областа на енергетската ефикасност. Енергетската ефикасност е тема на која подолго време работиме. Во изминатите години имплементиравме неколку проекти. Во 2014 година формиравме заедничко одделение за енергетска ефикасност во општина Неготино, набавивме опрема најсофистицирана за следење на потрошувачката електрична енергија од 1 000 000 денара. После работевме на поставување на котел кој неодамна го промовиравме во основното училиште во Озово. Поставивме 16 сончеви колектори на 16 јавни институции во општините во Вардарскиот Плански регион. Овој проект се реализира со помош на Министерството за локална самоуправа и Бирото за регионален развој, од каде се обезбедени околу 50.000 евра за негова реализација. Во рамки на овој проект е предвидено и обновување на урбаната опрема и хортикултурно уредување на спомен костурницата во Неготино.